Како дел од родовната наставна програма на основците од основното училиште Марине Побиванова, денеска учениците од трето одделение беа во посета на локалната самоуправа, каде се сретна со градоначалникот Ратко Димитровски. На средбата тие поставуваа прашање и се интересираа за работата на општината и на градоначалникот. Сме со трето одделение и еве со градоначалникот направивме разговор, децата поставуваа прашања, добиваа одговори и се многу задоволни и благодариме на градоначалникот. Учениците средбата ја искористија и имаа подготвено предлози за градоначалникот Ратко Димитровски. Благодарам на градоначалникот што ни одговори на прашањата. Јас сум Александар Каров и бев во посет на општината Кочани и му благодарам на градоначалникот што ни ги одговори прашањата. Јас сум Јована Крадева и му многу благодарам на градоначалникот што ни одговори на прашањето. Јас сум Ивана Милованова и многу му благодарам на нашиот градоначалник што ни ги одговараше прашањето. Ние имавме неколку предлози до него. Оваа посета се должи на одлична соработка помеѓу општината, градоначалникот и основните училишта.